Од 18 до 22 септември, футсал клубот од Штип Мал Ајакс ќе престојува во пријателска посета кај футсал клубот Бор од истоимениот српски град. Гостувањето е во функција на зајакнување на пријателските односи меѓу двата клуба, но и подигање на формата на играчите, кои со своите колеги од Бор ќе одиграат неколку пријателски надпревари, а предведено е и одржување на заеднички тренинзи.